Ајде да те чистам малку и тебе, убавецу. Ме скокоткаш. Талат. Талат. Да, станувај, бе! Ова рецепција не е спална. Ти спиеш, будала. А, сум задремуел малу. Вчера допеглав чаршафи до касно. Пегла? Па тоа работа на собарка. А, па да му покажам на девојчето, да ја воведам во работата. Шо да ѝ покажеш, бе? Секој идиот може да научи да пегла, ако сака. Она безобразна, тебе само манипулира, Талат. Ам немојте таке, таа беше многу уморна. Ало, добар ден, пансион Преспав. Исаура овде. Исаура. Сакав да се збогуем. Ти си ми бил најблизок. И ти на мене. И немој да се предаваш, да се бориш за твоите права. Добро. Да, да знаеш дека сум ти ја симнала таа магијата. Да, и од сега девојките сите ќе се лепат на тебе, како муви на мед. А те чека и покачување, имаш да земеш многу пари. Од каде? Е, од највисокото место. Да, да знаеш, еден ден ти ќе бидеш газда на овој пансион. Штом ти викаш. Да. Фала. Добар ден и добре дојдовте во пансион Преспав. Добар ден. Јас сум Милена, за конгресот. А, така. Сум ве нашол. Лична карта ве молам. Па добро. И не е така лошо местенцево. А, ние имамо долга традиција. Од кога? Зависи кого ќе прашаш. Тони вика 3 години, Миле вика уште кога црква имало овде, доваѓале луѓе од други краишта, а можно е да постоиме и од античко време, зашто копаат некои предмети во дворот. Со брачниот кревет изгледа има кризи у врска. Ќе врнеше 3 дена по ред. Многу смо се поплавуеле. На комшијата Џемо три крави му се удавија. На Бесим голфот отиде во пчиња. Може вода да ни донесете? Може. На Јусуф водата дома му влезе. Па сме се собрале цело село да му помагаме. Што викате, какво става овде? Се ставала погрешна буква на банерот. Това е правописна грешка. Кој го написа? Ја грешеле у печатницата. Криво ти, ја беше поблиску до првиот контакт. Сега јас на тебе ќе ти дам прв контакт. Ве молам, ако може со помалку контакти. Ево, сум го средуел. А што значи ова НЛО? Неидентификуван вселенски објект. Значи, пак сме го грешеле. Ај бе, не ме замарај, брат, цел свет знае. НЛО, кратенка за vanzemaljci. Vanzemaljci? Оние двајца на горе комуницираат со vanzemaljci? Елена, ако сакаш, имам место у шатор. Ја можем да спием и на тросет, немам проблем. Не, фала. Двойствен човек този. Какво мислите, Талат? А? За кози. Уф, Талат, с вас не мога да се разбера никога. Къде са всички? Ја не знаем за всички, ја знаем само за себе дека сум туе. А и јас не питам за тебе, питам за другите. Ти чул ли си нешто за востание? Востание? Сум чул. Мија во Македонија имамо многу востанија. Илинденско, Разловечко, Карпошово. Ја говор за Преспаското востание. Тука, в пансионот. Зависи што подразбирате под востание. Талат, погледни ме в очите. Има ли заговор против мен? Ја не можем туѓи жени да ги гледам во очи. Ма ја нисум жена, јас сум Божи човек. За свадба? Хајде, честитам. За обвинителство, бе, глуп. Отвориле предмет за конгресот. Добро, барем нема да мора да трошиш пари за поклон. Нема да спием, Миле ми се погоди у шатор. Не знам што да правам, Талат. Дал да почитувам процедура? Јас сум секогаш да се почитува процедура. Или да си го следам срцето? А и против срцето не треба да се оди. Да го слушам паметот или инстинктот, тоа те прашувам. Јас секогаш сум мислел ти си немаш памет.